Огромен успех за младиот штипјанец Стефан Георгиев, кој стана светски шампион во бодибилдинг, негово најголемо достигнување. Георгиев го освои златото на светското првенство кое се одржуваше во Шпанија во категорија до 23 години. Во ексклузивна изјава за телевизија М-нет ги раскажа впечатоците откако стана светски шампион. За последното интервју на М-нет телевизијата изјавив дека се квалифицирав за светското првенство кое што се одржи во Шпанија, град Малага. Исто така, каде што се изборив и го освоив првото место, светски шампион во бодибилдинг. Исто така, конкуренцијата општо во Шпанија беше огромна, затоа што имаше натпреварувачи од секоја можна држава. Јас учествував во категоријата бодибилдинг до 23 години, јуниори, каде што немаше многу конкуренција, но сепак се изборив и го добив не само првото место, туку добив и пласман во категоријата апсолутна категорија, односно категорија која што учествуваат сите победници од сите категории. Георгиев вели дека подготовките за светското првенство биле доста тешки и напорни. Подготовките за овој натпревар беа посебно многу тешки, но сепак, како велат, кога човек има цел, дисциплина и љубов спрема тоа што го прави, едноставно истото претставува еден вид на чувство кое те само мотивира и те асоцира само на успех и позитивен живот. Искрено кажано, светското првенство до сега во мојот живот е еден од најголемите успеси кои што никогаш и не сум го сонувал. Исто така сум многу благодарен на мојата фамилија, на Господ Бог, моите блиски пријатели и на сите оние што ме поддржуваат во ова мое фитнес пътешествие. На натпреварот не само што победив, исто така добив и најголемите пофалби од сите бодибилдинг судии. Младиот штипенец вели дека бил тежок распоредот на неговите натпревари, но успел да стигне до златото на светското првенство. Тоа беше трет натпревар, односно трета недела поред натпревар, затоа што на 12.5 беше првиот натпревар, на 25.5 исто вториот натпревар, односно германското првенство, додека пак 1 јуни беше светското првенство, едноставно секоја недела нов натпревар. Ова што го направив јас, односно три недели, три натпревари, го правеле поранешните професионални бодибилдери во златната ера и сум многу повеќе од благодарен. Георгиев вели дека со максимална поддршка која ја добивал од тренерот, семејството и блиските, стигнал до неговиот најголем успех. Со помош од мојот тренер, исто така од моите блиски пријатели, мојата фамилија, едноставно фала му на Господ, беше многу тешко, но сето тоа ме мотивираше, исто така и неколку познати бодибилдери кои што сум во контакт со нив, исто и они мене ме мотивираа. За Георгиев ќе следи заслужен одмор од еден месец, а потоа ќе се посвети на неговите следни цели. Идната цел е борење за IFBB Pro карта, односно карта која што би овозможила исто така и на квалификации, дури и за најголемиот бодибилдинг натпревар, односно Мистер Олимпија, познат како Мистер Олимпија, натпревар во цел универзум, тоест најголемиот натпревар, каде што се натпреваруваат и најдобрите и најпрофесионалните бодибилдери во цел свет. Младиот штипенец Стефан Георгиев бележи огромни успеси како бодибилдер на светско ниво.